А сега се селиме во Виница. Мислам, не се селиме буквално во Виница, како од утре да одиме да живееме таму, туку имаме прилог од тамошната индустриска зона, каде што се очекуваат голем број на странски инвестиции. Да, така е, студио, се наоѓаме во Виница, во индустриската зона Годо 3. До мене е директорот кој што ќе ни одговори на прашањата кои што не интригираат. Директоре, ќе може телефонот да... Прашањето ми е, зошто ја нарековте баш оваа зона Годо 3? Е, види, и јас се прашував, пошто исто појма немав, ама ми текна. Ние правиме старата балканска, со блеф. Годо 3, да мислат дека има Годо 1 и Годо 2 и оп, странска инвестиција, парите у Македонија. Ме разбираш? Овдека, да бидам попрецизен, во Валандово. Да. А во што се состои самата инвестиција? Значи вака, по нашиот план, тој што го имаме првично сега, во првиот циклус планираме да има нула вработени, во вториот циклус исто така нула вработени. Е, сега во третата фаза планираме да има еден вработен, чувар, што ќе работи од дома. Мислам, пак, кој ќе види што е успешна странска инвестиција овде во Валандово. Значи, во Виница сме. Не е Валандово. Добро, ајде кажете ми кога ќе се случи оваа инвестиција? Кога треба да очекуваме да биде реализиран? Види, ја точно не знам, мислам дека дали беше сега декембар месец, март ли беше, јуни ли беше, не знам, значи не е точно. Битно е дека ќе има странски инвестиции овде во Валандово. Јас стојам за тоа и ја ќе се залагам максимално како што до сега се залагам. И сакам да ми биде овде првата инвестиција у Валандово. Значи, не сме во Валандово за почеток, туку сме во Виница. Добро. Ви благодарам, драги гледачи. Ете, како што слушнавме, оваа инвестиција треба да дојде. Кога, не се знае, дали за месец, години или векови. А до тогаш останува да го почекаме Годо. Убаво е, вака ги видиш сонце овдека у Валандово, па тоа па ми се свиѓа. Значи, не сме у Валандово. Зашто не сваќаш дека не сме у Валандово? Губи се од тука, искаче, тргни се од тука, искаче од тука. Оно работи, не. Значи, тргни се од тука! Да не знаеш кај е патот за накај Валандово, од овде, кај се искача од Валандово? Изгаси ја камера. Сега.